е шампионската титула. Токму дел од ова, да речеме, тркачко надпреварувачко дуо е во нашето студио, тоа е Маја Милошевска. Маја, добро утро и добри дојде. Добро утро, добро најдов. Фала на поканата да гостувам вашата емисија. Поздрав до Марклина, која што во моментов не беше во можност да ни се придружи во овој разговор секако. Така, поздрав до неа. Зима настинки, меѓутоа се надевам дека во некоја друга прилика ќе имаме со нас во студиото. Така. Најнапред честитки, веќе трета сезона учествувате. Како се случи да настапувате на ова бугарско првенство? Точно, значи, јас за прв пат во бугарскиот шампионат на женско рели настапив 2005 година. Меѓутоа Марклина возеше неколку години пред тоа, така да на нејзина покана за прв пат започнавме да возиме како екипаж заедно од 2005 година. Па еве до ден денеска си уште сме заедно со доволно успеси. Така. Да им објасниме на гледачите дека не станува збор за брзинска трка, ниту за ридско рели, затоа што зборот рели веднаш не подсетува на нешто такво, туку станува збор за спретно возење во градскиот сообраќај, да речеме. Така, значи, овде пред се е трка на спретност. Има дел кои што се брзински етапи, оние делови што се наречени гимкана, значи спретно возење, каде што се вози меѓу чунови, треба возачките да ги покажат своите способности меѓу чунови. Инаку другиот дел се однесува на точноста. Значи, има повеќе етапи кои што се возат во сообраќај, нормален сообраќај, каде што има други возила, каде што се почитуваат сите сообраќајни знаци, семафори, пешаци, све е испоштувано. Значи, поентата е точноста. Имаш една етапа, мора да се помине за точно одредено време. Тоа е, значи, она дел кој што се вози во градскиот сообраќај и плюс има еден дел кој што е она спретно возење гимкана, е тоа е брзински дел. Така, значи сообраќајот во градовите каде што се надпреварувате се одвива нормално без никакви ограничувања и забрани додека трае трката, не? Така, така. А во која класа се надпреварувавте и од колку трки се состоеше шампионатот? Значи, оваа година шампионатот беше предвидено да има 4 трки, од кои се извозеа 3. Првата трка беше одржана во Благоевград, втората трка Софија и третата трка во Јамбол. Четвртата трка требаше да се вози повторно во Софија, меѓутоа поради тешко невреме трката беше најпрвен одложена, меѓутоа потоа и откажана. Требаше да се превози, меѓутоа не се случи тоа, така да остана на 3 трки, а инаку во Бугарија настапуваме со возилото Volkswagen Golf, класа 3 е тоа во бугарското првенство, односно до 1600 кубни сантиметри за фатнина на моторот. Ова што го гледаме во моментов е прогласувањето на шампионите. Беше одржано во понеделникот на 17 декември една свеченост која што се одржува по завршување на сезоната, каде што свечено се доделуваат пехарите и наградите. Беше одржано во Софија во хотелот Кампински Зографски. А да кажеме што се случува по прогласувањето, по надпреварите, дали имаат некоја програма за забавување на возачките? Така, така. Значи, Бугарија е доста организиран тој дел. Покрај возењето секогаш имаат организирано и нешто друго плюс што би допринело за повеќе дружење меѓу самите надпреварувачки. На пример Софија обавезно после трката се прави неколку часовна пауза и во текот на вечерта има организирано избор на манекенка, односно најзгодна меѓу возачките. Јамбол исто така има избор на мис, односно најубава меѓу возачките, каде што сите кои што учествувале во нека организирана сала, хотел, ресторан, продефилираат и се бира најубава меѓу возачките, а и нормални за тоа потоа следуваат награди. Така. Да се навратиме на релито, кажи ни од колку етапи се содржи, значи во што се се надпреварувавте. Друго што би сакала да прашаме, да, како се сноѓате, дали според некоја обшта карта, која што е достапна за сите од градовите, и нешто за бодувањето и казнувањето. Значи, кога се даваат позитивни бодови, а кога негативни? Така. Етапите на самото рели обично зависно е од самиот организатор какви испити ќе стави на самата трка. Значи,
Најчесто е она возење во градот, во сообраќајниот метеж. Има специјални етапи. Обично тоа е етапата на точност, каде што, например, имаме да извозиме 300 метри за една минута. Пример, значи. При што обично тие се многу спори етапи, тука нема брзинско, тука баш напротив, се многу спори и треба да се пази на тоа колата да не застане, затоа што застанување на колата е строго забрането, а мора у целта да влезеш во точно 0,0 секунда. Да, значи не е тоа минута, тоа е више секунда. А што ако се влезе пред или покасно? Пост, така. Има секогаш казнени поени. Обично секогаш повеќе се исплати да речем да закасниш него ли да влезеш пред време, затоа што предвремените се секогаш построго казнети. Ова е веќе дел од Скопска. Така, затоа ќе позборуваме малку подоцна, да позборуваме и за прашањето или проблемот на финансиите. Интересно прашање. Прашање кое што секогаш стои, како и секој спорт, да речам, нема помош. Од спонзори, финансии се лични и приватни, значи тоа е што ќе си го обезбедиме сами, со сами. Со собствени средства. Собствени средства. Што се однесува до картите, значи не се вози по некои обшти карти кои што се достапни до сите, значи има карти кои што се точно прецизно направени за да може секој да се снајде. Сепак ние сме живееме во Скопје, возиме трки Благоевград, Јамбол, кои што се непознати градови за нас, а камоли подетално да ги познаваме, па затоа мора да има некоја точно прецизирана карта по која што треба да се движиме за да можеме да стигнеме до цел. Места има означено местата кои што би биле попрепознатливи за полесно снаоѓање, претпоставувам. Да, меѓутоа на карта. Така. Само на карта. По пат не можете така ништо да најдете, нешто што би ве асоцирало, така да ако сгрешите, малку е потешко враќање назад. Така. Да позборуваме за женското рели во Македонија. Има најави дека се планира и македонско првенство. Како беше организиран овој спорт во автомобилизам, во женска конкуренција до сега и како се планира за понатаму? Женското рели во Македонија до сега беше организирано само по повод Денот на жената, 8 март. Околу 8 март, како ќе паднеше викенд, така се правеше. Значи, до сега се правеше само една трка, едно рели во текот на годината, јубилејно. Од 2005 како организатор на женското рели во Македонија се јавува автомотоклубот Кастрол Примо Рейсинг. Слушнав дека за оваа година има најави да се прави куп, значи да се организираат минимум три трки, со тоа што веќе е дефинитивно дека првото рели ќе се одржи у Скопје, точно на 8 март, а понатаму се планирани уште две рели трки кои што би се одржале некаде во другите градови, значи во земјава. Целта и идејата е да се привлечат и другите жени од земјава, да не бидеме значи само ние во Скопје, за да може и да се развие тој спорт, па нели би било убаво кога би било тоа куп со повеќе трки. Так. И нормално би имало и повеќе реклама, сигурно може би ги привлекли и спонзорите, па да не бидат само наши финансиите, так, и би можело да се развива и за другите години, па да не бидат три, да бидат пет или трки. Мислам так, дека имаме услови има за тоа услови да се направи. И за интересираност кај жените возачи. Има заинтересираност, така. Значи, секоја година се јавуваат се поголем број на жени на овие надпреварувања, така да јас мислам дека може да успееме, полека да почнеме еве годинава, да речеме со три трки, па после и ќе се шириме. Така. Сега од кога ја освоивте Бугарија, која е вашата следна цел? Следна земја, да речеме. Следна земја е да си го развиваме спортот у Македонија, пошто ако правиме реално споредба, Македонија се вози само една рели трка. Бугарија прават шампионат секоја година со 4-5 трки у годината, што сепак е шампионат, значи се будува за бугарско првенство. Така да, следна цел е да се организираме у Македонија, да успееме да го направиме овој куп, затоа што не е ова како прв пат идеја купот. Беше 2005 како идеја, меѓутоа ради разни причини не успеа купот. Јас се надевам дека оваа година ќе успееме и цел е тоа. Значи, годинава да си направиме куп тука. Бројот на жените возачи е се поголем.
Кажи ми како се снаоѓате со стереотипите дека жените се полоши возачи од машите? Се тоа никогаш не сум се согласувала. Не можеме да ги делиме мажи, жени, возењето е возење, кола е кола. Не знам каква улога би играл полот тука. Така да, апсолутно не се согласувам со тоа. А според статистиките? Статистиките викаат дека жените се повнимателни возачи. Меѓутоа, во се има исклучоци, така да... Така. Во ред, Маја, ти благодарам многу за гостувањето. Се надевам со поголеми успеси ќе се видиме во нека следна прилика. Така, фала на поканата уште еднаш, па се гледаме во нека друга прилика. Ние продолжуваме со една музичка нумера.